Прво да се заблагодарам до представниците на медиумите што дојдовте во простридите на СДСМ да ги снимите доказите, а секако и денеска што сте овде. Денеска до јавното обвинителство ги предаваме доказите за конструираните случаи пуч и подкуп. Нема докази за извршено насилство од наша страна кон представниците на највисоките државни органи, во конкретниот случај премиерот Никола Груевски, ниту пак има шпионаж. Туку напротив, има насилство врз уставниот поредок на Република Македонија од страна на Никола Груевски, Сашо Мијалков и неколку други луѓе околу нив. Затоа бараме јавниот обвинител, штом ќе ги разгледа доказите, веднаш да ја запре конструираната постапка за пуч и да го прекине кривечниот прогон од криминалците Груевски и неговите соработници. Во овој момент до јавното обвинителство се дава дел од доказите за таа масовна операција за нелегално прислушување. Останатите материјали и доказите ќе бидат доставени во соодветна фаза на правната постапка, но конечно сите докази кои што се собственост на Република Македонија, а се во раце на опозицијата, ќе бидат доставени до соодветните државни органи штом се исполнат условите да извршната власт биде разделена од правосудната власт. Од доказите што ги доставуваме за конструираниот случај подкуп, се потврдува дека нема подкуп и исплата на какви било парични средства, туку има местење подкуп, што е пријавено пред надлежните општински правосудни органи преку поднесување на кривична пријава од наша страна. Доказите содржат повеќе од 100.000 разговори во транскрипти, повеќе од 18.000 SMS пораки во транскрипти, повеќе од 12.000 различни телефонски броеви само во транскрипти. Да појаснам, се работи за материјал преточен во транскрипти. Повеќе од 20.000 граѓани се прислушувани во Република Македонија. Материјалите кои што ги доставуваме се повеќе од 10.000 страници како материјален доказ во оваа постапка. Материјални докази доставуваме плюс за конкретните оператори кои што се вработени и го воделе системот на прислушување. Телефонските броеви кои што се таргети во системот на прислушување. Псевдоними на собственици и корисници на телефонските броеви. Регистрација на локацијата на телефонските броеви. Периодот на контрола и слично. Истовремено доставуваме материјални докази од фазата на системот на контрола на комуникациите, собственост на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, кој што се вика репродукција. Репродукцијата на содржините на телефонските разговори, вкупно повеќе од 1600 страници, се материјали кои што биле наменети за крајен корисник. Тие материјали се телефонски разговори во транскрипција, вршена анализа и репродукција од опозиционери, од новинари, невладени организации, интелектуалци, односно вкупно критички настроени граѓани кон власта. Доставивме и 385 аудио разговори кои што досега опозицијата ги објави на своите пресконференции и доставивме уште 13 аудио разговори кои што досега не се објавени, но со нивното слушање се гледа кој тоа навистина прислушувал во Република Македонија и како тоа се штитал системот за контрола на комуникацијата од страна на оние кои што се одговорни за да го контролираат, управуваат со оној систем на следење и контрола на комуникациите во Република Македонија. Ве опатувам дека презентација на доказите кои што ги доставуваме во постапките ќе направиме следните неколку дена во партиските простори на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ви благодарам. Повелете прашање. Дали тоа значи дека ќе ги објавите и овие материјали што не сте ги објавиле, а се доставени како доказен материјал? Заради тоа што нашиот став е изгубена верба кон правосудните системи. Овој материјал од преку 100.000 разговори, преку 18.000 пораки и така натаму и така натаму, е селектиран материјал кој што се доставува во соодветна фаза на правната постапка кој што се води. Секако, сето она што го поседувам, кој што потенцирам и потврдувам, е собственост на Република Македонија и на незините граѓани, ќе биде доставено во истиот момент до соодветните државни институции, штом се направи практично разграничување на правосудната од извршната власт. Рековте дека се во собственост на Република Македонија, а секе се да се, како ги добивте доказите? Неколку пати кажуваме, апсолутно од луѓе патриоти кои што работат во Министерството за внатрешни работи и работеле, се доставени материјалите до Социјалдемократскиот сојуз со конечна цел
да се спречи урнисувањето и уривањето на уставниот поредок на Република Македонија, токму од оние кои што биле задолжени да го штитат тој уставен поредок. Тоа е Никола Груевски, Сашо Мијалков и неколку други луѓе околу него. Дали тие патриоти се можеби Берушевски, Лазаревски и Костовски, кои исто така се сомничат во куќ? Повеќе луѓе се патриоти и апсолутно ќе дојде време кога нивното име ќе биде обелоденето. Господине Заев, после тоа во Гушевце што се случи со Шира, и вчера информации или спекулации дека наводно други групи доаѓаат во Македонија за да стварат мене. Како ова? Значи, јас се надевам, согласно информациите кои што ние ги имаме, сепак сме опозиција, дека се работи за перфидно местење на глупави процеси кои што воопшто не се добре дојдени за Република Македонија. Да земат, да се ја вршат работата оние што се задолжени, да ја чуваат безбедноста во Република Македонија. Пред се, верувам многу, и јас и опозицијата, верувам и граѓаните, на вака изгубена доверба во политичарите. Вербата ни останува во оние професионалци кои што работат во Министерството за внатрешни работи и соодветните безбедностни служби, дека ќе реагират навремено и согласно устав и закон. Без било каква умисла, без било какви калкулации или слично, Република Македонија е држава со устав и закон, уставот и законот мора да се почитува, а верувајте, убеден сум дека нашите граѓани заедно единствено, без разлика на нивна етничка припадност, ќе ја чуваат безбедноста и стабилноста на Република Македонија. Велите кога ќе се создадат услови, што значи тоа практично за вас? Најверојатно условите ќе бидат создадени при преодната влада. Штом ќе бидат симнати од функциите властодржците, односно врхушката на власт. Најверојатно тоа е тој момент кога апсолутно и мене, како прв опозиционер, но пред се на граѓаните, ќе им биде јасно дека злобната канџа на извршната власт врз правосудниот систем ќе биде тргната и апсолутно ќе може независно, согласно устав и закон, ни повеќе ни помалку да одлучува било кој сегмент од правосудниот систем во Република Македонија. За да се создаде владата преодна, треба да се завршат преговорите. До каде се преговорите? Се што имаме околу преговорите ќе соопшти представниците на Европската унија. Во некои медиуми излегоа анализи како случувањата денес многу наликуваат на случувањето од 2001. За подсетување, тога се случи големото УВО, па подоцна господинот Бранко Црвенковски бараше преодна влада, па се случи и Танушевци и така натаму. Дали денес има нешто слично или како коментирате? Бранко Црвенковски не бараше преодна влада тогаш. Техничка влада? Не бараше ни техничка влада. Апсолутно, согласно луѓето кои што дојдоа во Република Македонија како олеснувачи, се наметна процес на политички консензус за надменување на состојбата. Конкретно, прецизно, јасно демантирам дека се што прави опозицијата е во функција на апсолутниот недвосмислен интерес на Република Македонија. Тоа се вика враќање на слободата, демократијата и европските вредности во нашата земја. Јавно го изјавувам тоа и целосно, со сите наши ресурси, сме впрегнати токму кон тие цели. Ниту повеќе, ниту помалку. Требаше ли во понеделникот да има средба меѓу представниците на ВМРО и СДСМ во Брисел, дали се остави таа средба? Кој понеделник? Сега мислам на... Не во понеделникот, не требаше да има средба. Јас реков, председателот поранешен на Република Македонија Бранко Црвенковски и поранешен председател на СДСМ е добре дојден во помошта на она што огромното мнозинство граѓани веќе го работи во Република Македонија. Тоа е враќање на слободата и демократијата во Република Македонија. Секој поединец е добро дојден, па посебно кога се работи за искусни луѓе, секако помошта е добро дојден. Сигурно имаме и своја сценарио кога тоа би требало да заврши, согласно она која што мислиме дека се исчекори кон враќање на слободата и демократијата, и ќе видите во кои моменти тие сценарија и така ќе се реализираат. Зборувам за сценарија апсолутно внимателни во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Деталите, но нормално, заради тоа што се работи за стратегија на опозицијата, не е целисходно ниту паметно да бидат обелоденети, но ве уверувам сите дека се што работиме и досега докажавме, тоа го правиме на внимателен начин, со доказите и аргументите во наши раце и преку вас медиумите, онолку колку што не пренесувате, сите заедно, наспроти власта која што е со сите инструменти и механизми на државата, кој што си и моја собственост, и ваша, и на сите граѓани, се бори апсолутно да сочува гола кожа. Но верувам дека многу брзо
и покрај сите пораки кои што стигаат од меѓународната заедница, од сите представници на меѓународната заедница овде, но и надвор од државата, ке се тргне оваа мачнотија низ која што поминува нашата земја, ова шок ситуација, ова катарза ќе заврши, за да може да се вратиме во нормален процес на живење сите, каде што ќе ги впрегнеме сите сили, да нормализираме земјата и да го трасираме патот кон подобри днини.